Помниш ли моментот? Го памтам и го гледав моментот. Сварно, не знам што го памтам, да, го гледав моментот. Колку истрча точно у Валенсија? 2.08, не, чекај, за Валенсија 2.11.23, да. А Севиља е 2.08.25. Е, така. 2.11, кога истрчи, тоа беше феноменално. Си викав тогаш кога го направи тој резултат, леле, викам, како за 3 секунди не истрча побрзо за да биде најдобриот во историјата на екс Југославија. И толку се нервирав, зашо знаеки колку е тешко маратон да истрчаш, колку се тие резултати невозможни, колку се за наши, затоа што ние живееме тука. И тоа сме го зборили и друг пат. Друго е ти кога ќе видиш некој дека го прави тоа и ти викаш, аа, така на крај крајва и моето поглед. Ако можеш ти, можам јас, ама ти нема кој да видиш. Значи ти си тој што го правиш патот. Он го трасира сега патот. Да, го трасира патот. Пак се ежам, нели? Нели ја. И сега јас викам, колко за 3 секунди не могу, а тој словенец... Да, Македонец да биде. Да, словенец... Ти текнува ли бе? Ја... Ми текнува, јас на Европско првенство во крос кантри во Белград 2013. Како се викаше? Кејжар, да, бе, да, ех, бре, како не ми текна за 3 секунди. Седам ја, таму имаше едно, он тоаш беше во функција на официално лице некој или тренер, со тој имаше еден... Добар дечко, Рок Пухар, ветуваше, ама очигледно... Ми текнула на Пухар, да? Да. Дарио го надмена во секој поглед, секоја чест. И тогаш го запознав као... Зашо порано, нели, маратонско трчање сепак и не било никогаш популарно, нели? Да. Ниту имало, како што се други спортови, како што и ден денес, нели? 100 метри било да. Атлетиката, тоа е. Сакам да кажам, и тогаш го запознав. И викам, ово е тој човек, знаеш како ива, го гледам, како господ го гледав. И затоа, знаеки, викам, како Дарио не истрча за 3-4 секунди побрзо да го... И сега си викам, леле, изгледа. Зашто по-друго ќе звучеше, кога ќе кажеш дека Дарио е во историјата, пошто секојаш екс Југославија, например, шо си ти Македонија, ајде спореди се со Хрватите, со Словенците, така, па и со Србите, нели? И викам, штета ќе остане, викам. Како за неколку секунди. И меѓутоа, ето, потајно во сите нас, и Дарио си кажуваш, имаме повеќе, можам и се тоа. Ама меѓутоа, знаеки колку е тешко, зашо едно е полумаратон, трчаш, ова треба да врзеш два одлични полумаратони, ке те фати криза на крај, ке си избори. Да. И се сеќавам тогаш, требаше да одам на Хербалев настан, едукација, и Сабајле беше, дава Севиља, во Севиља, така беше, да. Дава на телевизија. И сега секогаш па тие преносите кои ги прават, само ги даваат првите два тројца и после ништо не даваат други, као да не постојат. Као да не трчале. Да, као да не трчале. И сега тој победи, не знам колку беше, 2-0... 3-4 нешто победи. Еј, викам, сега не може да знаем, а сакам одма да дознам колку ќе истрча Дарио. И сега таков се спремам и вака гледам телевизорот, спремајки се за додам на настанот. И само гледам 2.07, па ќе даат некој инсерт како истрчуваат некој оденаш 2.08 и само го гледам Дарио. Леле, викам, Дарио, 2.08. Онака викнав. Викам, ова е невозможно. Невозможно, 2.08. И тогаш го даваат на ранглиста, тоа е. Да, ама ја го гледам у камера, викам, еве го Дарио, човече, викам тоа, Дарио, еве го. Не, шо ја те гледаат кој ненормален. И викам, вау, викам, 2.08. За 3 минути го будно зловим. Да, за 3 минути го скинате. А ја го знаев Сретен Нинковиќ, не знам дали го памти. Како не е Нинковиќ? Сретен Нинковиќ, да. Јас сум се возил со него на времето во кола, значи, таков звер. Он имаше 2.12. Во Америка имаше. И тоа беше, неверојатно. Значи, Нинковиќ беше, Нинковиќ ти и крај на муаветот. Мислам, од... Нашава генерација. Тој беше да наредниот Кејжар. Да, тој ќе беше 2.11 сега да иде. Е, така, да. Еве, конечно, нов рекорд на Балканов да падне. И плюс од секој, ништо. И плюс од секојаш Хрватите, Словенците, тие биле светлосни години од нас. И Србите, нели? Ние сме, а Дарио постави нови стандарди. Дарио го гледаш, например, на Балканско првенство и гледаш како ги гази. Абе, човек... Значи, не трча он дефанзивно, он иде и ги гази. 2.08 е километар го остае и Кејжар. Километар го има остаено. Не поиш. На 3 пейс? Е, па толку не, ама не е баш 3.
2.30. Јас како го доживувам тој резултат. Па имаше американци не после тоа правеа нивниот избор за кој да иде. 2.09 истрач. Да, да. Значи Дарио поврзи. Да, да. Ама ја прво нешто што реков луѓе, ова е олимписка медаља. Ово е резултата е олимписка медаља. Кипчоги не е 2.07. Кипчоги сега која трчаше у Токио истрча 2.06.50 негде. Кипчоги е више у кризи сега. Ама не е битно. Абе Кипчоги. Ама Кипчоги. Така. Ко близко си на Джордан, не знае бабе. Абе олимписка медаља бе луѓе. Да, да, да. Медаља е тоа 2.08. Така што. Значи не го победи он најдоброто време во историјата. Он го остави километар. Километар, значи ти кој што си гледал на телевизија Дарио и да дремеш вака у 3 минути, уште 100 души да поминат. Е, еве го Кејзар. Ај, добро, добро, прав. Е тоа е ствар. Тоа е вака посликовито за луѓе што не знаат, нели? Меѓутоа, кажи, не меѓутоа времето е и јас на пример не сум се ни интересирал. Ама тоа статистички, не знам, веројатно е подобро и од веле сили, не знам, Русија или кои, значи многу не сме свесни колку да, е добро. Да, елит. Да, тоа елит, време елит. Подобро од многу држави кај што имаат финансии, кај што се вложува, кај што се инвестира со години, имаат традиција. Значи Дарио ги помести границите. А кога доаѓа првпат на трката тоа искуство. Е, пајде да, не знам, од своја перспектива. Тоа што со зборувавме. На кратко ќе го кажам да не сме да го кажав минатиот подкаст, не знам ако сме го кажале ми. Не сте го кажале. Ќе ти кажам јас. За да. Кој дое Дарио? Па тоа е Дарио. Не сте го кажале. Споревме дека ги организираше на време тоа петките. Дарио, да. Од Жабарос. Да. 2015 година организираме уште една нова петка и сега јас стартните броји ги давам пола саат пред трка. Да. Не е она да ги даеш друг ден, па да си доат со стартни броеви, секојаш пред да ги поделам стартните броеви, а и ги знам луѓето по име, презиме, им ги давам. И ете, секоја стартна трката беше во 8.30, цела година нема одстапки од тоа. И од 8 почнам да делам бројчиња, делам, и оденаш се створи гужва, нели, и македонска работа у 5 до 12 сите да дојдат, нели, а да не дое порано да се загреје све. И така, угужва, значи со главата навенат, давам бројче, пишувам име, презиме, брзо зијам ново, давам бројче, пишувам име, презиме, зијам ново, така, така. И само, и вака, дигам другар му на Дарио, Дамјан, и он едно време трчаше, кратко да кажем, ама нема врска, и сега му давам бројче, и зијам вака другото бројче, и вака го давам, и само ми вика, еј, не трчам. И овака се вртам. Дарио, никој не го знае. И му викам, ти си другар на Дамјан. Да, викам. И знаев дека Дамјан живе во Илинден. Викам, и ти живееш во Илинден, и јас живеам во Илинден. И ти си дошол, викам, од Илинден до овде, во сабота, во 8 саат са бајле, а баш као во према, знаеш, не е дека у цокули дошол и у кошула. И нема да трчаш, а бебе ти викам бројче да те видам таму, пошто он тогаш 17 години. Значи, викам еве ти бројче, иди таму. И така тоа беше првата. И он победува таму. И он победува на 17:30 на петка. Да, 17:30 и пак се ежам. И само викам, тој малце му викам. Тој малце му викам. Кој лажиш ти? Да, ти мене викам, да ме фарваш, викам. Ти мојеш оге други, викам, што не знаат трчање. Ја знам што е 17:30. Плюс 17:30 у Македонија? Така? Ја ви вика, не. Абе, вика, мајдете. Добра, и сега не се расправам, гужда беше тука, мајто, треба да организирам трката, треба да ги прогласам, ово, на сите тие работи. Викам, за две недели пак правиме трка. Дојди. И сварно, да, ќе дојдам. И за две недели пак доаѓа. Е, тогаш веќе знаеше се, пак трча, победува. После 2-3 недели... И што време ја ги подобрува? На секое помалце подобрува, помалце подобрува. И тогаш Дарио целиот во ентузијазам. Значи, и јас горд да кажам у тоа време дека ете, сум бил и најдобар да кажеме. И ме прашувам, му кажувам вака така. И вика, како бе така? Бе? Така, викам, знаеш како. Само мене ме прашува како бе, викам, така? Знаеш, ако тренираш... Аде бе, како бе ти подобра? Да, како можеш вака да тренираш? Како можеш ова време да го направиш? Викам,
Можеш, викам, ама само треба, не е ова, викам, туку така, треба да тренираш. Напорно, нели, ти е. Дека Дарио не тренира иначе. Од да, трка за трка, трка не тренира. Од трка за трка доаѓа, не е дека он тренира. Знам од да, да, да. И така што сите резултати ги имам, ги чувам. Значи и тебе дијамантот ти доаѓа. Да, да, и видеа имаме од сите трки. Тогаш имаш стварно? Сите имаме, да. Леле, јако видео, е. Овакво да видео се од се имаме видеа, резултати. Слики имаме. Кога ќе земе медаља на Олимпијада, сега да ги прати компилација да се направи некој. Обавезно, па еве, може, затоа што тие работи, ете, ја не сум толку по техниката, ја ги чувам, например, на хард диски. Еве, пратим го, да, да, да. Меѓутоа, може да... Имам бројач, ќе договорим, ќе средим.